Денеска е 4. мај 2023 година, 124. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 241 ден. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 27 минути, а ќе зајде во 19 часот и 35 минути. Денов трае 14 часа и 8 минути. Месечината која е во фаза на прва четвртина нема да изгреува денонојќие, а ќе зајде во 4 часот и 45 минути. Thank you.